Серија скандали за криминалот на владата на Мицкоски најави опозицијската СДСМ. Тврда дека фирмата со име Digital One, формирана на крајот на август лани, со само 20 работници за една година, добила тендери од скоро 9 милиони евра народни пари. Опозицијата постави низ прашање на пресконференција. Едно од нив дали оваа фирма била блиска со поранешниот портпарол на ВМРО ДПМН Димца Арсовски и ги повикуваат истражните органи да отворат истрага. Последниот договор е рамковна спогодба за софтверски лиценци за виртуелна платформа во вредност од 8 милиони евра. Како е можно за толку кратко време фирма со 20 вработени да добие речиси 9 милиони евра? Ако ова не е класична шема за испумпување на парите на граѓаните преку фирми блиски до власта, тогаш што е? И секако, едно од прашањата е дали Кристијан е во роднински врски со поранешниот портпарол на ДПМН Димче Арсовски. Екс-портпаролот на ВМРО ДПМН остро ги демантира обвинувањата на опозицијата за каква било поврзаност со фирмата која го добила тендерот. Ниту го познавам човекот кој е собственик на фирмата, ниту сме во роднински врски, одговара Арсовски и тврди дека единствено што е исто е презимето. Немам никаква врска со никаков тендер, ниту пак сум имал било каква врска со државни тендери, иако во прашална форма моето име и презиме беше споменато на пресот на СДСМ тенденциозно со намера да ме вовлечат во нивните креатури и да ги манипулираат граѓаните и јавноста, па затоа јавно барам извинување од СДСМ ако им остана малце достоинство. За разлика од нив, секој мој прес каде што било изнесено, било што како информација, било точно и проверено, а не како нивниве лаги и измислици. Знам дека се уште ги боли што ја изнесував секојдневно вистината за нивниот криминал. Арсовски јавно побара извинување од СДСМ, бидејќи како што вели, ова се лаги и измислици на опозицијата.